Почитувани сограѓани, почитувани колеги, можеби ние во Прилеп имаме некоја мерна станица која што пречистува воздух. Еве, не сме знаеле дека има таква, ама ако има таква, тогаш добро е да локалната власт и централната власт на СДСМ ја препорачаат и на другите општини таква мерна станица, па две во едно да биде. И мерна станица и прочистувач на воздух. Се согласувам дека пошумувањето е мерка, меѓутоа колку акции за пошумување имало во изминативе две години? Ниту една. Ден на дрвото беше акција која што многу ја критикувавте, меѓутоа беше еден начин за да она зеленило кое што го снемува се надокнади, односно општините се збогатат со зеленило. Колешке, слободно може да ми реплицирате, не мора да дофрлате. Имате право на реплика. А пошто сте стручна за таа област, слободно кажете на говорница. Да, да, да кажете, да кажете, колешке Мира. И еве, пошто јас не знам дека имало вакви акции за пошумување, не е лошо, барем ако не сум била информирана како пратеник од опозицијата, ако имало, добро беше да слушнеме колку такви акции имаме, на колку сте присуствувале, да знаеме дека навистина нешто се вложува во подобрување на животната средина. Благодарам.